Наскоро се очекува да започне со работа групата деца на предшколска возраст во кочанското село Тракање, формирана со проектот Ран детски развој. Тоа е една од двете групи опфатени со овој проект, што го финансира УНИЦЕФ со поддршка на Министерството за труд и социјална политика, го спроведува Општина Кочани, чија цел е да се овозможи згрижување и воспитување на деца од возраст од 3 до 6 години во средини каде нема соодветен пристап за таква социјална заштита. Мал застој има со групата деца што ќе бидат сместени во комплексот Основ, затоа што комисијата при Министерството за труд и социјална политика даде забелешки за приодот до просториите кои беа договорени за таа намена. Сега понудивме нови простории на иста локација во спомен домот Асном, кои се надеваме дека ќе бидат прифатени од комисијата, соопшти Александар Јусифов, секретар на Општина Кочани. Првичниот договор и изборот на локацијата за реализација на проектот Ран детски развој е потпишан во септември 2017, кога се избрани и просториите на кои сега реагира Министерството за труд. Тие во претходниот период биле издавани под закуп на други правни лица, а по нивното иселување останале нефункционални. Во Ран детски развој ќе бидат згрижени 40-тина деца, од кои дел од ромската заедница, а дел кои живеат во рурална средина.